Бјорнер Германија ви представува. Имате купишта стари раѓосани ножови кои што не сечат. Тие немаат место во вашата кујна. Исфрлете ги во канта. Веќе ќе сечете без мака се: месо, печива, зеленчук, цитрони, дури и маклено, скромит, зелка и мали чешчиња лук. Новиот Бјорнер месер сет содржи шест првокласни ножеви: мултифункционален нож за тврди и меки производи, сапар, голем нож за месо, нож за филетирање, универзален нож и нож за лупење на плодови и зеленчук. Со Бјорнер месер сет ќе сечете еднакво тенки парчиња месо и кашкавол за неверојатни ордевери, достојни на најпрестижните ресторани. Мултифункционалниот нож на Бјорнер сече еднакво лесно како замрзната храна, големи и тврди производи, така и мек леб и дури меки домати. Со сатарот, познат од азиската кујна, лесно ќе сечете зеленчук на ситно и крупно во секакви количини. Големиот нож за месо е толку остар, што дури и јагнето го распарчува за секунда. Со еластичниот нож за филетирање без проблеми ќе ги обработувате месата пред готвење, а со секојдневниот нож на Бјорнер брзо и лесно ќе сечете колбаси, зеленчук и месо за вашата трпеза. А сега внимание! Ви го представувам ножот за лупење, кој е неопходен во секоја модерна кујна и е олеснување за секоја домаќинка. Здраво, Лиле! Навистина беа неопходни над 50 години разработка за да се создаде совршениот нож. Еве го и него. Двострано наострен од едната страна со крупни запци како пила, за да сече секакви големи и тврди производи. Но доста зборување, ајде да ти покажам што сѐ може овој нож. Избери си две шајки од таа кутија. Вистински се? Се разбира дека се вистински, освен тоа се и челични. Обично таквите шајки ги сечеме со бонсек или шмишајбна, но како што ти кажав, овој нож има запци како пила и сече тврди нешта. Еве, погледни, еден, два, три и првата шајка е веќе отсечена. Вадам од замрзнувачот еден длабоко замрзнат пијалок. Пипни. Толку е замрзнато, па дури и раката се лепи за лименката. Ќе сече ти големи производи. Само со еден замав и тиквата е преполовена. Како да сечеш путер. Тоа е навистина феноменално. А со него распарчувањето на замрзнатата храна е како детска игра. Сечеш толку колку што ти е потребно. Рековме дека ножот е мултифункционален, затоа што од другата страна е со фини запци. Погледни го овој повеќежилен кабел. Без никаков проблем направи една салата од кабли. А вие дома така ќе сечете месо, замрзната храна, големи и тврди или мали и меки производи. Сега дополнително ќе го затапам ножот од чеканот. И после тоа можам да исечам без проблем мек домат на еднакви тенки резанки, без да го смачкам или искинам. Еве, погледни, многу е издржлив. Ножот остана остар дури и после многу години користење. Практично е вечен, а доматот е исечен како во првокласен ресторан. Мекиот леб е едно од нештата кои најтешко се сечат. Со обичниот кујнски нож кој го имаме сите дома, мекиот леб не се сече, туку се смачкува. Тоа е недозволено и таков нож треба да оди в ѓубре. Со мултифункционалниот нож на Бјорнер, мекиот леб не се смачкува, туку се сече на еднакви кришки. Но мекиот леб не е предизвик за овој нож. Одам до фрижидерот за да донесам нешто кое што истовремено е и меко и тврдо. Леле, цело јагне! Да, во јагнето има меко месо и тврди коски, а овој нож ги сече истовремено и двете. Без напор, брзо и лесно. Изработен од висококвалитетен челик со крупни запци за тврди производи, ситни запци за меки производи и ергономска дршка за заштита за вашите прсти. Таквиот нож во продавниците чини над 3000 денари, а цената на овој нож тука е само за 1990 денари. Тоа е сѐ што вие ќе платите. Добивате од мене и сатар со големо сечило за сечење на производи во секакви количини. А цената си останува иста, 1990 денари. Освен тоа, добивате и голем нож за месо. Остар како жилет и со долга острица за да можете дома да сечете големи парчиња месо. И тоа не е сѐ. Добивате и четврти нож, еластичен нож за филетирање. И забележавте, цената не се промени. Таа си останува. Колку? 1990 денари. Точно така. Има и уште нож за секојдневна употреба, универзален нож во вашата кујна за сечење на колбаси, сирење и кашкавал. И на крај, а не и последно, малото ноже за лупење на плодови и зеленчук. За тие кои ќе се јават во следните 10 минути, лично од мене ќе добијат подарок, магнетен држач за ѕид од Бјорнер. Тој се монтира лесно на ѕидот и со него вашите ножеви ќе ви бидат секогаш при рака, готови за употреба. Сето тоа само за 1990 денари. Што чекате? Јавете се сега! Но доста експерименти, ти го претставувам точилото за ножеви на Бјорнер. Тајната му е во вакуумската основа со која што се прикрепува цврсто на мазни површини. Тоа одговара за секакви видови острици, од најмалите до ножевите на кујнските роботи, за да бидат вашите ножеви секогаш остри и да изгледаат како нови. Тоа се прицврстува исклучително лесно и не зафаќа место во вашата кујна. Јавете се и порачајте го сега вашиот комплет ножеви Бјорнер Месер сет со докажан квалитет и два подарока, магнетен држач за ѕид и универзалното точило на Бјорнер, само за 1990 денари. Не чекајте, јавете се веднаш.